napravite ništo, some ne možete da napravite sve. Ne živeš samo od jadenje lep, tugu ocekoj zbor od ustata na Boga. So tebe možam se, Isuse, Hristose, so tebe možam se, Isuse, Hristose. Blaženi ste vi je, koga kjeve sramat, progonuvat lažno zaradi mene. Ako nekoj te udri po desni od obraz, zavrti mu go i drugi on. So tebe možam se, Isuse, Hristose, so tebe možam se, Isuse, Hristose. Bez mene ne možete da napravite ništo, so me ne možete da napravite se. Ne živeš samo od jadenje lep, tugu ocekoj zbor od ustata na Boga. So tebe možam se, Isuse, Hristose, so tebe. Se što mi treba je tvoja ta pregradka, prosti mi oče grešev pred tebe i pred nebo. To se što mi treba je tvoja ta pregradka, prosti mi oče grešev pred tebe i pred nebo. To mir vam, tatko moj. Zborove i deneska niz mene, neka sve koje slovo bide ispolnjeno, to su tvoja ta sila, su tvoja ta ljubav, su tvoj duh. Ti zborove niz mene, da gi dopre site onije koji imaju potreba od tvoja ta ljubav, site onije koji povikuvat kon tebe, Gospode Isuse Hriste, Matej 22. Životo slovo Isusovo, ostaveno od semoknje od Bog, za da razbereme kako se doađa do Isusa. Kako se pobeduva smrta, kako se stanuva od sin čovečki, grešna priroda, do sin Božji i se vraća u Božjoto carstvo na nebesata. Matej 22, Isus im odgovori i reče, se lažete, laženje to je konstruktivna rabota na demokratskiot svet, tatko nalagata je djavolot, se lažete, sekoj sekog laže, se lažete, zašto ne gi poznavate pismata. Ne gi poznavate pismata. Pazete, životo slovo koje treba da se nasadi vo vašeto srce, da počnete da go živeete, ne vije da zboruvate od sebe, toa da dejstvува во вас, духот на нашиот отец да зборува, се лажете зашто не ги познавате писмата, ниту силата Божја. Значи, Евангелието треба да дојде во сила, во сила, вие да сетите дека во ова има сила. Ако сте телесни, него разбирате светото писмо. Телесниот човек него разбира духовното. И комегу вас, кога има кавги, раздори, неслога, се уште сте телесни. Значи, не ги разбирате писмата, не ги познавате. Кому му зборува Исус на писмознанците, на садукеите, на фарисеите, на првосвештениците, на оние кои го знаеле Словото, кои мислат дека го знаат Словото, дека го познаваат Бог. А го распнаа Исуса, пратениот син, единородниот од Отец од Небесен, која пролеа својата света крв за секој од нас и за тебе. И ако клекнеш на колена и се покаеш и го повикаш, може да дојди да живее во твоето срце. Зашто при воскресението, категорија воскресение,
кое ние го знаеме дека Христос воскресна, но не го разбираме што значи тоа. Исус ја победи смртта. Смрт, каде ти е осилката, пекол, каде ти е победата? Ние зборуваме за непостоење на смртта. Вие повеќе не може да умрете. Значи, при воскресението, луѓето ниту се женат, ниту се мажат. Туку се како, и сврдете го како, туку се ангели Божи на небесата. На неколку места го има тоа. Ангели Божи. Значи, сатаната, по поразот со архангел Михаел, е фрлен на земјата. И сега доаѓаме до тој момент. Две заповеди имате, кои се основа на христијанството. Возлюби го Господа својот Бог, не да го љубиш, да го возлюбиш со сето своје срце, со сета своја душа и со сиот свој разум. Да возлюбиш некого, да го љубиш како што се љубиш самиот себе си. Втората е слична, возлюби го својот ближен како себе си. На едно место во Јован Исус вели: нова заповед ви давам, да се љубите како што јас ве возлюбив. Тоа е друга категорија. Матеј 23, Исус му говореше на народот на Мојсеевиот стол, значи тие што треба да ја водат црквата Израилева, односно црквата Исусова, седнаа книжниците и фарисеите. Знаете, и до денеска тие седат. Таква е состојбата во црквите. Седнаа книжници и фарисеи, подоцна ќе видиме ние кој го распне Исус, книжниците, фарисеите, садукеите, тие што седат на престолот. И потоа има цела една 23 глава која е интересна, да видите што е се проблемот во христијанството и во лажното христијанство. Дефиницијата за фарисеи, зашто тие говорат, но не извршуваат. Говорат, но не извршуваат. Што говорат? Па говорат од овде, цитираат празни слова, а не извршуваат. Не ја извршуваат љубовта. Која љубов? Исусовата љубов. Ние немаме доволно љубов, ние имаме себелюбие. Ние немаме доволно љубов без Исус да го љубиме непријателот свој, ниту пак ближниот свој. Никого на земјата не викајте го свој татко. 23, зашто еден е вашиот татко? Зашто тогаш во некои деноминации се вика оче? Или се нарекува пастор? Види, и наставници немојте да се нарекувате. 23, Матеј 10. Зашто еден е вашиот наставник? Дали вашиот наставник е еден? Навистина е Исус или некој друг ве учи? Но не големиот ве гјуас, што да биде цар, не е да ви биде слуга. Тоа е христијанство. Кој се воздигнува, ќе биде понизен. Кој се понизува, ќе биде воздигнат. Слава ти, Господи Исусе Христе. Одиме понатаму. Ова се некои делови кои се излегле, слегле за нашите средби молитвени. И некогаш не успевам да ги исчитам, бидејќи ќе слезат, некој ќе се создаде друга ситуација. Например, жена која почнува да плаче на втората средба и се покајува пред сите нас, го моли Исус да ја прости. Знаете, овој народ, Марко 7, со уста ме почитува, фарисејство, но срцето му е далеко од мене. Пазете, пазете срцето да не ви е далеко од Исус. Со уста можеме ние, знаеш, кога се собереме, цитираме, овој рекол вака, овој рекол така, оној така, стих вака, стих така. Но пазете со срцето да не сме далеко од Исус. Вика, напразно ме почитува, Марко 7:7, зашто проповеда човечки повелби. Вади делови од писмото, прави доктрина. Големите доктрини, католицизам, православие, протестанство, и проповеда човечки повелби, зашто оставајки ја Божијата заповед да се љубиме. Значи, христијанин подразбира да ги љуби сите. Да ги љуби сите. Никога да не осудува, затоа што Исус никога не осуди. Да им прости на сите, да се покае. И не тој да зборува, току духот на нашиот Отец да зборува низ него. Мојсеј рече, почитувај го татка си и мајка си. Секогаш се однесува на земно, се однесува на Отецот Небесен и на црквата. Кој го злоставува таткото свој или мајката своја, било да се земни или да се мисли на небесниот Отец, со смрт да се казни, вели, зошто Господ убива? Не.
Ти си секако смрт, бидејќи преку Исуса примаш живот вечен. Ти си смртен, бидејќи припаѓаш на Адамовото колено на земјата. Раскажана е таа приказна. Изгонат е од рајот поради непослушност кон Бог. Тој му вели да не јаде само од едно дрво, бидејќи ќе умре. Тој јаде од тоа дрво. Без разлика дали жената, змијата се категории кои се внатре во нас или се надвор од нас и кој кого го натера и кој прв почна. Знаете, потоа повторно ќе дојдеме до она ништо што влегува во устата на човекот, него осквернува човекот. Ка укинувајки го словото, Божјо со ваше предание, се прави доктрина. Многу слични такви работи. Ете, ништо што влегува во устата на човекот, него осквернува. Туку она што излегува од него. Ти што излегува од него, кога ќе го видите тоа, она што излегува од човекот. Марко 7:20 па надолу, одвнатре од срцето човечко. Па вие сами испитувајте се. Излегува лоши помисли. Излегува, да. Прељубодејства. Прељубодејства кога не љубиш, велиш дека си во Исус. Блудства. Секакви фидна блудства. Нешто што знаеш дека не е добро. Убиства. Кога не љубиш, убиваш. Кражби. Велиш за нешто што не е твое, дека е твое. Лакомства. Злоба. Лукавство, разврат, око завидливо, богохулство, гордост, безумство, сето тоа зло одвнатре излегува. Одвнатре од тебе, од секого од нас и го осквернува човекот. И ти кога ќе застанеш еден ден пред Исус, како се застанува пред Исус, еве сега Марко 7, та жената, пазете. Кога се откажеш од тоа и нема да грешиш повеќе, и ќе ги љубиш сите, ќе им простиш на сите. И ќе исполнуваш Божијата волја, не твојата волја. Пази, значи една жена чија ќерка имаше нечист дух, дојде и падна пред нозете негови. Најинтересно се што жената не е христијанка, ова е слика направена токму за тоа. Таа жена беше друговерка. Друговерка. По потекло сирофенинчанка го молеше да го истера демонот. Значи таа што не е во Исус падна пред нозете негови. И тој ја исцелува. Секаде каде што ти е пишано, падна пред нозете негови. Сатаната е паднат и фрлен на земјата. Земјата е подножија на нозете негови. Ти па тој е моментот. И тој ја исцелува. Без разлика што не е христијанка. Понизете се пред Господ и тој ќе ве подигне. Како се застанува пред Исус е важна работа. Знаете, фарисеите почнаа да се препираат со него, па бараа знак да го искушуваат. Тој не им дава знак, значи тие се искушуваат, се препираш со Господ. Тој ти дава ситуација, ти се препираш. Слегува песна, возам кон Мавро Сокола. Во Ѓорче на кружниот текст слезе една песна. Ајде колена пред него свиткајте, молитва покајничка провикнете. Во срцето мое пребивај. Слеза песната. Ја снимив, ја слушам, после викам, не е добра. По извесен период добивам сознание, дали во глас или во слика, Господ Исус Таткото ми дава песна, а мене не ми се допаѓа. Седнувам и песната во еден здив ја правам и сега веќе ја пееме со групата. Значи, ти што мислиш, бараш знак. Значи, тој не им дава знак и вика, влезе во коработ Исус и премина на другата страна. Го има тоа слика, преминаш на едната страна и на другата. Едната страна си ти, тоа што ти сакаш, паднатата сатанска природа. Другата страна е некако што сакам јас, да преминеш кај Исус, во неговата преградка, во негово водство. Нека биде волјата твоја, татко мој, чувајте се од квасот фарисејски. Тоа е тоа што вие сакате, што вие мислите, човечки повелби. Имате скаменето срце, еве го друг човек, слеп, се допре до него и се исцели. Како се доаѓа до Исус? Допри се до Исус, фати се за неговата љубов, фати еден стих, љуби го својот ближен како себе си и него испуштај додека не созрее во твоето срце, додека не созрее во твоето срце. Марко 8:31-33. Пазете, Исус им кажува дека ќе пострада од старешините, првосвештениците, книжниците и ќе биде убиен на третиот ден ќе воскресне на своите ученици. Петар му го повлекува настрана
го одвраќа од тоа. Исус се заврте, ги погледна учениците свои, Петар е представник нивни, и им забрани на Петар, а и ним, да говорат, и рече. Им забрани да говорат, зошто? Од себе да говориш. Забрана, замолкни и научи да молчиш во присуство на Исус. Дозволи Бог да зборува. И Исус му вели на Петар, бегај од мене, Сатано. Зашто мислиш на она што не мислиш на она што е Божјо. Туку мислиш со својата глава. Мислиш на она што е човечко. Значи, Сатана е оној што мисли на она што е човечко, а не што е она што е Божјо. И кој зборува од себе. Молчи, замолкни, научи Господ да зборува. Значи, кој сака да врви по мене, нека се одрече од себе. Јас треба да се одречам од тоа што сакам јас и да ми дава состојби Исус. Нека го земе крстот свој и нека врви по мене. Зашто кој сака да го спаси својот живот, ќе го загуби, кој ќе го загуби животот свој заради мене. Евангелијата, тој ќе се спаси. Па на повеќе начини е раскажано, каква полза има човек, имаш ти, брате мои. И да го имаш целиот свет да стекнеш, Бога се гледаме, краделе, сега ќе одат у затвор, па некои ги штитат. Тие што треба да ставаат, да судат, тие крадат. Што ќе дадеш сега за откуп? Кого ќе го лажеш својот народ? Бог ли ќе го лажеш? Казната ќе дојде. Каков откуп ќе даде човек за својата душа? Зашто кој се срами од мене, ако се срамиш од Исус, да љубиш како Него, да постапуваш како Него, ја зборовите, мој во овој прелюбодеен и грешен род, и синот човечки ќе се срами од Него, кога ќе дојде, и тој ќе се откаже од тебе, ако ти се откажеш од Исус. Тоа е суштината. Те сакам, Господе Исусе Христе. Слава ти, Христосе. Ти благодарам, Господе. Одиме понатаму. Кој верува во мене? Пазете, Јован 12, Исус. Па, повторно доаѓаме до тоа. Што значи христијанство? Кој верува во мене, не верува во мене. Пазете, Исус. Туку во оној кој ме пратил. Значи, Исус е пратен од Отецот. Тој извршува неговата волја. Кој ме гледа мене, вели Исус, го гледа оној кој ме пратил. Тој е пратен. Знаете, во бањата Силуан, кога го праќа, да се исцели тој плука на земјата, да стане пратен. Значи, така да бидеш треба и ти да бидеш пратен. Не ти што сакаш. Не ти што сакаш. Отецот да зборува низ тебе. Пази, ако ги љубите, ако ме љубите, пазете ги моите заповеди. Значи, љубовта подразбира да ги пазиш заповедите, љуби го својот ближен како себе си, односно повеќе од себе си, како што Исус не возлюби, и да го љубиш својот Господ. Значи, ние зборуваме за состојба. Исус вели, јас сум во Отецот, Јован 14:10, и Отецот е во мене. Значи, ти треба да си во Отецот и Отецот да е во тебе. Он да зборува низ тебе. Духот да зборува. Не ти што сакаш. Не да го бараш човечкото. Пазете, тој ги врши делата. Значи, јас не зборувам од себе, вели Исус, туку од Отецот, кој е секогаш во мене, така треба да биде и во тебе. Тој ги врши делата. Значи, делата што ќе ги вршиш, не ги вршиш ти. Отецот ќе ги врши, ако му дадеш твоето тело богоугодна жртва, живи камења во Христовата Христа, пази го Словото Моје, ако некој ме љуби, ќе го пази Словото Моје. Што значи да го пазиш Словото Негово 14:23? Да љубиш се, повели и љуби, да простиш, да не осудуваш, да испиеш горката чаша и се што доаѓа да прифаќаш со полна радост на Исусовото смирнение, да не мрмориш, нема да ве оставам сирац и ќе дојдам кај вас. Исус, одиме понатаму. Јован 17. Излегов од Отецот, Исус, и дојдов во светот. Ние од каде сме излегле? И ние сме излезени од Отецот, ама сме паднати. Паднати сме со Сатаната. Изгонети сме од рајот со Адам. Тоа сме ние. Пазете, од срцето човечко што излегува. Тој со устата го почитуваш, а срцето ти е далеко.
Значи, излегов од Отецот и дојдов во светот, Исус. И ние сме тоа. Сега го оставам светот, треба да го оставиме светот и да се вратиме кај Отецот. Како? Па сето тоа треба да се одврземе. Ние се расправаме денеска за делби, поделби, нации, граници, семејство, огради, за да имате мир во мене. Исус, Јован 17:33, во светот ќе имате маки, но не плашете се, јас го победив светот. Слава ти, Господ Исусе Христе, одиме понатаму. Тоа се некои стихови кои испливуваат по еден период и кога се собираме во група, обично ги толкуваме како не води духот. Исус, Јаков 2:18, тој не роди таткото по своја волја, не по нашата, преку словото на вистината. Значи, кога во Исус ке се родиме, за да бидеме првенци меѓу неговите созданија. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Христосе. Слава ти, Исусе. Тоа се некои стари стихови. Човекот се оправдува со дела, не само со вера. Јаков 3:24, Јаков 3:17. Верата, ако нема дела, по себе е мртва. Какви дела? Имам еден роднина, веќе изградив црква. Синко, бев гладен и напоивте, бев жеден, бев ваму, бев таму, бев она. Пратил некој човек. Дали го љубиш својот ближен како себе си? Дали го љубиш својот ближен како што Исус не возлюби, до крај не возлюби? Јазикот никој не може да го скроти. Тоа е немирно зло и полн со смртоносен отров. 3:8 битна состојба. Луѓето грешат, зборуваат. Предим кога ќе дојдат и мечам, научи да молчиш во присуство на Бог. Научи да молчиш. Исус да зборува низ тебе, односно духот на нашиот Отец. Не се сообразувајте со овој век, Римјаните 12:2, туку преобразете се со возобновен ум, да можете да испитувате, да разберете која е добрата, совршена, богоугодна Божја волја. Не тоа што сакам јас, нека биде волјата твоја, татко мој, чашата е горка. Јас пак, иако со телото не сум, 1 Коринтијаните 5:3, не сум со вас со телото, со духот сум со вас. Видете, ние треба да го имаме, кога ќе застанеш еднаш пред Исус, ќе паднеш на колена. Видете, имавме една средба, една жена, втор пат ја гледам во живот, ја најдовме на интернет, дојде се, молевме, се покаја, липаше, падна пред Исус, сега ќе има резултат. Ќе почне да се менува во срцето. Кога ќе застанеш еднаш пред Исус, немој да се враќаш во стариот начин на живење. Продолжи и мирај дека постојано Исус те гледа. Што сакате со стапли да дојдам кај вас? 1 Коринтијаните 4:21, или со љубов и кроток дух. Те сакаме, Господе Исусе Христе, слава ти Христосе, слава ти Исусе. Господова вечера, бевме на една средба, да правам Господа вечер, им реков дека тоа е обред врска нема. Тие беа повеќе протестанти. Од православие, пример, протестанти се разбегаа сите. Зошто не правам Господа вечер? Исус не зборува за мене да јадеме леп и да пиеме вино. Тој зборува да пребиваш во неговата љубов. Кој јаде и пие недостојно, тој го јаде и пие своето осудување, бидејќи не го разликува телото Господово. Јас имам храна што вие не ја знаете. Мојата храна е да исполнувам волјата на оној кој ме пратил. Ако е некој гладен, 1 Коринтијаните 12:11-34, нека јаде дома. Тој зборува од Словото. Човек не се храни само од леп. Дали ти јадеш од Словото во љубов? Дали Духот доаѓа во човекот што е избран да проповеди, да зборува? Духот дали доаѓа на заедницата и вие се сеќавате во сила дека Евангелијето доаѓа? И понатаму имаме 12:11, Коринтијаните 1. Сето тоа го прави еден из дух. Што? Еден из дух. Дар ваков, дар таков, дар она, дар ова, дар ваков, дар за верба, дар на едно, дар на друго, дар ваков, дар таков. Јас имам дар на исцелување. Немаш. Сето тоа го прави еден из дух. Духот го прави ако живее во тебе. Делата ги врши Духот, предходно рече Исус. Духот ги врши, ти ништо не вршиш. Кога ќе го научиш тоа, ќе почнеш да размислуваш и вистински да бидеш Исусов представник на земјата.
доаѓаме овдека, бидејќи вие сте синови, категорија Божји, Бог го испрати духот на својот син, ако си син Божји, во срцето твое, ваше, и викаш, татко мој, небесен, се враќам пак при тебе. Затоа не си повеќе роб, ти си син, ако си син, тогаш си наследник, сотрудни Божји, осим го зборувал, и така натаму, и така натаму. Не сме деца на робинката, туку на слободната. Слава ти, Господи Исусе Христе. Затоа ги преклонувам колената своји, како се застанува пред Исус, пред Таткото наш, на нашиот Господ Исус Христос, од кого се именува секој род на небесата и на земјата. Се чудам денеска православни народи, бугарите, грците, не признаваат македонци, србите нешто признаваат, албанците, ајде тие не признаваат. Господ одредил, запишал Македонија и македонци. Не повикува на љубов, ние не го љубиме тој затоа што, ете, полуостровот на кој сите живеат, Бугарија, Србија, Грција, натаму се вика Македонски полуостров. Тој им припаѓа на македонците, им е даден од Исус. Тие сега живеат на полуостровот, ние не им велиме да си одат дома, дека не ги љубиме. Тие повторно повторуваат дека не ги љубат македонците. Тоа е сатанска доктрина, врв на примитивизам. Пазете. И сега, да се однесуваме достојно според звањето во кое сме повикани, со сета понизност и кроткост, Ефесијаните 4.2, со долготрпеливост, поднесувајќи се еден со друг со љубов. Поднесувајќи се еден со друг со љубов. Со љубов, ако љубов немам, ништо не сум. Ние зборуваме за препивање и љубов. Туку со љубов, 15 стих 4 Ефесијаните, држејќи се за вистината, за Исус, во секој поглед да растеме во оној кој е глава, значи ние веќе немаме своја глава, своја глава е христокефално, туку сме христокефални, не сме автокефални. Од него целото тело е составено, склопено, сите сме делови еден на друг, преку сите дарувани врски, дарови во духот, при дејство на секој дел поради силите негови да надраснува и да се изградува во љубов. Слава ти, Господи Исусе Христе. Угледајте се на Бога, Ефесијаните 5.1, да се угледаме во него, да гледаме во него, да постапуваме како него, како чеда возлюбени, и живејте во љубов. Живејте во љубов. Како што Христос не возлюби и за нас се предаде себе си, како приноси жртва за благопријатен мирис. Стани ти што спиеш, воскресни од мртвите, и Христос ќе те освети. Да станеш, подразбира да љубиш. Не да седиш во некоја чекална, да пееш песнички. Не работете само за предочи, како оние што сакаат да се умилкуваат на луѓето, Ефесијаните 6.6, туку како Христови слуги. Христови слуги, Христос дојде да биде слуга, извршувајќи ја волјата Божја, волјата Божја од срце. Значи, се што работиме во просторот, во времето, во свеста, треба да работиме за Исус и да речат, види како работи овој човек, гледај, гледај во Исус, служејќи како да му служите на Господ, а не на луѓе, како на Господ. И стогаш ќе видите дека уште многу треба да се усовршуваме, каде грешиме, каде излегува нашата падната природа. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти. Значи, ево го Евреите 11.34. Дозволивте вашиот имот да се разграби, знаејќи дека на небесата имате подобар и траен имот. Ние сме врзани овде за одредени позиции и категории материјално. Понекогаш се случува таму, кога ќе дозволиш да се разграби, Господ ќе намири, Исус, дека на небесата имаме подобар и траен имот. Слава ти, Господи Исусе Христе. Мислам дека ова е последната што сум ги вадел. Бог на мирот, Евреите 13.20. Бог на мирот, блажени се миротворците, зашто тие ќе се наречат синови Божии. Бог на мирот, кој преку крвта на вечниот завет го воздигна од мртвите, го воскресна големиот пастир на овците, Господе Исусе Христе, нашиот Господ Исус Христос,
нека ве усоврши во секое добро дело, да се усовршуваме во дела на љубовта, да исполнуваме неговата воља, Татко наш, Твојата воља, вршејќи го во нас она што му е нему благоугодно да се љубиме преку Исус Христос, нему слава и во вечни векови. Амин. Слава ти, Господ Исусе Христе. Откровение 3.20, еве стојам пред вратата и чукам. Пред вратата на вашето срце. Ако некој го чуе гласот мој, ќе ја отвори вратата, ќе влезам кај него, ќе вечерам со него и тој со мене. Ние зборуваме за вечера во духот, не за пиење вино, јадење леп, рипање во реката, фрлање по крстот. Декларации, цитати, тие зборуваат, а не извршуваат, туку за извршување на Исусовата љубов. Со секој миг, со секој ден, со сето своје срце, со сета своја душа, со сиот свој разум, во името на Господ Исус Христос, како Христови сотрудници, како Христови слуги, Господе Исусе Христе, и денеска ја прославувам Твојата победа над смртта, над сатаната, над болките, болестите, страдањата, над подделбите, граѓанските војни и сето зло што се нафрлило врз Македонија, на македонскиот полуостров и насекаде. Ја прославувам Твојата победа, Господе Исусе Христе, со Твојата сила, со Твојата милост, со Твојата љубов победуваме напред, армакедонци мои. Слава ти, Господ Исусе Христе, те сакам, Исусе. Ајде колена пред Него свиткајте, ајде сега сите на-на-на-на-на, ајде сега сите сложно викнете, Исусе Спасителе, те љуби ме, Исусе Христосе, мир вам до Божјо Царство Небесно, Исус во срцата на сите. Амин. Да направите ништо, со мене можете да направите се. Не живееш само од јадење леп, туку од секој збор, од устата на Бога. Со тебе можам се, Исусе Христосе. Со тебе можам се, Исусе Христосе. Блажени сте вие, кога ќе ве срамат, прогонуват лажно заради мене. Ако некој те удри по десниот образ, заврти му го и другио. Со тебе можам се, Исусе Христосе. Со тебе можам се, Исусе Христосе. Без мене не можете да направите ништо, со мене можете да направите се. Не живееш само од јадење леп, туку од секој збор, од устата на Бога. Со тебе можам се, Исусе Христосе.